Почитувани, Државната изборна комисија не смее да си дозволи да подлегне под притисоците на СДС и нејзина должност е да ги спроведе локалните референдуми за мигранти. Во спротивно, претседателот на ДИК, Чичаковски, и сите членови кои ќе гласаат за таквата одлука, кривично ќе одговараат. СДС ги контролира сите државни апарати и се обидува на секој начин да го спречи демократското право на граѓаните за спроведување на референдум за прашања кои ги засегаат. ДИК мора да распише референдум во над 10 општини низ цела Македонија, кои ги собраа потребните потписи за распишување референдум, на кој граѓаните ќе се израснат дали се за или против населување на мигрантите во нивната општина. Не смее да биде погазена волјата на граѓаните. Граѓаните во огромен број застанаа против планот на владата на СДС за населување на мигранти во нашата држава. Граѓаните застанаа против мигрантите, против планот на СДС за населување на мигранти и против владата на СДС. Тие сакаат да го искористат своето демократско право и да гласаат на локалните референдуми. Но сепак, најголемиот референдум за граѓаните ќе биде 15 октомври, кога сите заедно ќе застанеме против штетните политики на СДС и заедно ќе успееме да ги поразиме. Ви благодарам.